Здраво на сите, тука е Данел и добродојавте во Devotional број 26, каде што идеме заедно по Евангелието на апостол Јован. Денеска сме во глава број 16 од Евангелието. И на овие видеа може да очекувате дека ние ќе го читаме Божиот збор, се молиме заедно и ја споделуваме радосната вест, таа финална порака, главна порака, фундаментална порака која што е вечна, безвременски и спасува живот и го спаси и трансформираше мојот живот, мојата душа. Знам дека сега имам загарантирано место во рајот поради благодата на Господ Исус Христос и тоа може да биде реалност и за тебе оваа вечер. Би ве замолил да го споделите ова видео, бидејќи тука ја споделуваме токму таа порака. И доколку имаш некој кој што не го познава Исус Христос, а не си имал шанса да го споделиш Евангелието, ова е твојата шанса. Сподели го ова видео, бидејќи на ова видео ќе го слушнете Евангелието, ги зголемуваме шансите. И ајде да што повеќе луѓе нека стигне ова видео. И фала на сите кои што до сега сте ги споделувале видеата, сте коментирале, сте ми пишувале пораки, бидете благословени за тоа. Господ ја гледа таа работа која што ја правите и заедно учествуваме во споделувањето на тоа вечно евангелие кое што има сила. Според Римјаните 1:16 има експлозивна сила, дунамис, сила која што спасува и трансформира животи. Пред да продолжам со читање на стиховите, дозволете ми да се помолам за вас. Господи се Христе, сега се молам за личност од таа страна на екранот. Господи, се молам ти да ги допреш, ти да ја благословиш и ти да го вселиш твојот мир, твојата радост и твоето спасение вечерва во тоа срце кое што сега го гледа ова видео. Господи, се молам ти да ги благословиш, да испратиш ангели, да ги чуваш во ова време, Господи, во кое што се наоѓаат. Спроведи, благослови и исцели, Господи, во нивниот живот тоа што е потребно да се направи. Го молам сето ова во твоето семокно име Исусе Христе. Амин. Глава број 16 Евангелие според апостол Јован вели: ова ви го кажав за да не се соблазните, ќе ви исклучуваат од синагогите. Па уште и ќе настапи време кога секој што ќе ве убие, ќе мисли дека на Бога му принесува служба. Тоа ќе го прават затоа зашто не го познаа Отецот, а ниту мене. Но ви го кажав тоа, кога ќе дојде времето да се сетите дека јас сум ви рекол, а од почетокот не ви го зборував ова, зашто бев со вас. Понатаму велја: сега одам кај оној кој ме испрати. Никој од вас не ме праша каде одиш, но затоа што ви го кажав ова, срцата ваши се исполнија со тага. Но јас вистината ви ја кажувам. Подобро е за вас јас да си отидам, зашто ако не си отидам, утешителот нема да дојде кај вас. А ако пак заминам, ќе ви го пратам. А тој кога ќе дојде ќе го изобличе светот за грев и за правда и за суд, за грев дека не веруваат во мене, за правда оти јас си одам ке својот Отец и веќе нема да ме видите, и за суд зашто кнезот на овој свет е осуден. Имам уште многу да ви кажувам, но сега не можете да носите. А кога ќе дојде тој духот на вистината, ќе ве упати во сета вистина, но од себе нема да зборува, туку ќе говори што чуе и ќе ви ја најави иднината. Тој мене ќе ме прослави, зашто од моето ќе земе и ќе ви јави. Се што има Отецот моје, затоа и ви реков дека од моето ќе земе и ќе ви јави. Какви стихови, овдека Исус Христос се приближува до неговата смрт, до времето на предавањето од Јуда и неговото апсење и раснувањето на крстот. Овие се неговите последни моменти со неговите ученици, со апостолите. И овдека се надоврзува на темата од претходното видео. Овдека вели дека ќе ви исклучуваат од синагогите. Па и тој кој што ќе мисли дека на Бога му прави служба, ќе го убива заради тоа. И гледаме дека има една друга религија која што всушност го прави тоа е исламот, каде што убиваат луѓе мислејќи дека вршат служба на Бог. И тоа се случува во Нигерија, тоа се случува во Сомалија, тоа се случува во Австралија, во Америка, во Британија, во Шпанија, во Италија, на уште колку све места не се случува тоа, каде што мислејќи дека му вршат служба на Бог, тие ги убиваат луѓето. Но тоа е цената на учеништвото, како што зборев во претходното видео, дека цената на следењето на Исус Христос не е рози и не е коктел на плажи, дека тоа не е хедонизам. Следењето на Исус Христос, многу луѓе имаат во главата замислено дека е нешто слично на хедонизам, дека ќе го уживаат животот, дека ќе имаат сите благослови, сите пари на светот, што во одредени случаи Бог благословува и во одредени сезони Бог благословува, но има цена, генерална цена на учеништвото, бидејќи тоа што го правеше Исус, тоа можеме да очекуваме дека ние треба да го правиме, и тоа што му се случуваше на Исус, што другите му го правеа, можеме да очекуваме дека нас ќе ни го прават, како што збореше и во претходното видео. Вели, ако мене ме слуша и вас ќе ве слушаат, но ако мене ме повредува и вас ќе ве повредуваат, ако мене ме гоне и вас ќе ве гонат.
Тоа е цената на учеништвото, дека цената наша е подеднаква, скоро подеднаква на таа која што Исус Христос ја зеде, чекорејќи на оваа земја. Не можеме да го направиме истото, да го имаме истиот ефект од тоа страдање, бидејќи само Исус Христос пострада безгрешен, ние страдаме грешни, но верувајќи во Него имаме вечен живот, верувајќи во резултатот на тоа страдање, тоа е смртта и исходот од смртта, тоа е воскресението, верувајќи во тоа имаме вечен живот. Не со религиски ритуали, не со останување во 4 саат сабале да фарбаме јајца за Великден или сега сме за време на Божик да го славиме Свети Никола или да славиме други светци по дома, тоа не спасува. Тоа не оддалечува од Бог. Фокусот го трга од Бог, го става во луѓето, го става во луѓе кои што не се ни живи денеска. Само фокусот треба да не е во Исус Христос, бидејќи само преку Него и единствено преку Него има спасение. И еден е посредникот помеѓу Бога и луѓето, а тоа е човекот Исус Христос. Еден е посредникот, нема други посредници, нема потреба. Тоа е само измачување на душата и дефокусирање на умот од тоа што е главно, тоа што е потребно, тоа е самиот Исус Христос. Вели дека тоа што Него му го правеле, тоа ќе не го прават на нас. И сега со мигрантите, како што има проблем низ целиот свет, дека ќе го гледаме тоа и тоа почесто, бидејќи 90% потеклото на мигрантите е со исламска позадина, која што јас лично верувам дека потекнува со агенда некоја во позадина. Но ајде за тоа ќе збориме друг пат. Но вели тоа ќе го прават зашто не го познаа Отецот ниту мене. Не го познаа Бог, не го познаа Господ Исус Христос. И луѓето ќе мислат дека прават работи за Него. Во Матеј 7 глава, Евангелие според Матеј 7 глава вели: Господи, ама ние го правевме ова во Твое име, го правевме тоа во Твое име. Тој вели: не ве познавам вие кои што вршите беззаконија. Ако сте ги правеле работите во моето име, вие вршите беззаконија, одете, бидејќи не ве познавам. Тоа е возможно за тие луѓе кои што прават работи во името на Бог, за Бог, но вршат всушност беззаконие, бидејќи го нема тоа откровение, Светиот Дух не живее во нив. Во Евангелие според Јован, во истава книга 7 глава, 37 стих па натаму, вели дека секој кој што ќе поверува ветено му е, дека ќе потечат од него извори на жива вода, реки од жива вода. Реки од жива вода ќе тоа е ветувањето. И после тоа пишува овдека зборува за Светиот Дух, кој што во тој момент кога Исус им зборуваше се уште не им беше даден, но е ветен на тие кои што ќе поверуваат во него. А овдека гледаме дека го зборува истото понатаму. Вели: сега одам онаму каде што оној кој ме испрати и никој од вас не ме праша каде одиш, но затоа што ви го кажав ова, срцата ваши се исполнија со тага. Но вели понатаму: но јас вистината ви ја кажувам, подобро е за вас јас да си отидам, зашто ако не си отидам, утешителот нема да дојде кај вас. Ако пак заминам, ќе ви го испратам. Тука зборува за Светиот Дух. Насловот на овој параграф е задачите на Светиот Дух. Задачите на Светиот Дух се моментално да не просведочи за нашиот греф и да не донесе до покаяние. Во Стариот Завет, пророкот Исаја во 6 глава пишува: во видение го гледа Господ. Го гледа Господ во видение. И тоа е првото нешто што го прави. Второто нешто што му се случува е дека станува: вели колку сум грешен. Станува свесен за својот греф. Божјото присуство, кога ќе го видиме Бог, кога ќе сме пресретнати со Божјото присуство, стануваме свесни за својот греф. И Светиот Дух, од кога е излеан во срцата на луѓето, кога се излева во моментот на поверувањето, на ставањето на довербата, на верата во Господ Исус Христос, не религијата, не црквата, туку верата во Господ Исус Христос, тогаш тој почнува да не просведочува за нашиот греф. И затоа јас кажувам, не треба да се поправиш за да дојдеш при Исус. И не треба да дојдеш со намерата од која ќе дојдам кај Исус ќе променам работи. Не, бидејќи Бог самиот започнува работа во тебе која што не можеш да ја игнорираш. Работите кои што вчера си ги сакал, денеска нема да ги сакаш, доколку се спротивни на тоа што Бог го вели. Доколку се спротивни на тоа што е срцето на Бог. Доколку правиш работи кои што го повредуваат срцето на Бог, Светиот Дух, кога ќе поверуваш во Исус, ќе дојде ќе те просведочи: ова не е добро. Ајде да пробаме да го промениме ова на овој начин. Ајде да го пробаме да го промениме ова на тој начин, или ќе искорени наеднаш некои работи од тебе за кои што повеќе нема да имаш ни желба да ги правиш. Ако си пушил цигари, можеби утре ќе станеш без желбата и кризата за пушење цигари. Ако до сега си вршил одредени гревови, утре можеби ќе станеш без таа желба. Но целиот живот има
цена понатаму, каде што постојано стануваме се послични на Исус Христос. И тој живот со Исус Христос не е рози и цвеќиња, не е ливади, не е... Тоа е внатрешно, но надворешно има цена која што плаќаме, таа е цената на следењето на Господ Исус Христос. Внатре доаѓа благодата, доаѓа мирот. Секојдневно се соочуваме со проблеми, но мирот кој што доаѓа од Господ Исус Христос, мирот кој што доаѓа од Него, го надвишува, го надминува секој проблем, го надминува секој предизвик. Радоста, радоста која што не можам да ја опишам некогаш. Радоста која што треба да сум нервозен, но се радувам. Радоста кога треба да сум тажен, да сум депресивен, но се радувам. И мирот кога ништо не ми оди, кога 10.000 проблеми имам во последните 4 дена. Но мирот на Господ Исус Христос е тука. Мирот е тука. И сакам да го имаш тој мир. Бидејќи не се менува светот околу тебе, но се менува низ кои очи го гледа светот околу тебе. Кога ќе станеш од Сабајле, светот ќе биде различен. Не поради тоа што светот самиот ќе се смени. Не поради тоа што тревата ќе стане розова, нема да е зелена, не бидејќи призмата низ која што ги гледаш работите ќе станат други. Ќе ги гледаш луѓето со повеќе сочувствителност. Ќе гледаш со проблемите како работи кои што се надминуваат, дека Бог одговара на молитви, дека тешките проблеми не се безнадежни, дека има поента зошто би ги надминале тешките проблеми. Дека всушност Бог не чека од другата страна на овој живот, со Неговото царство небесно во воскреснати тела и души, каде што ќе ја живееме вечноста заедно со Него. Дека не е точно дека после овој живот нема ништо. Не е точно дека ќе бидеме прав и пепел или дека ќе се реинкарнираме во некакво суштество, инсекти или така натаму. Не е точно дека тоа не чека после овој живот. Не е точно дека не чекаат 70 девици на небото. Не е точно. И дека не чека журка некаква на небото. Не. Не чека мир и радост. Сите солзи ќе бидат избришани кога ќе отидеме на небото. Нема да има повеќе тага, нема да има повеќе депресија. Ќе го има Божјото присуство за секогаш. И затоа сега те повикувам, дојди си дома. Дојди си при Исус Христос, бидејќи тука припаѓаш. Тој те создал во Неговиот образ, тој те создал во Неговиот лик. Тој гледа вредност во твојот живот, тој гледа совршенство во твојот живот. Не е важно колку е тежок животот. И пишува, самиот Исус кажува во подоцна во оваа глава, во 33 стих ќе прочитам пред време. Вели, ова ви го реков за да имате мир во мене. Да имате мир во мене, Исус вели. Треба да имаме мир во Него и можеме да имаме мир само во Исус. Во светот ќе имате маки, но не плашете се. Не се плаши, зашто јас го победив светот. И со верата во Исус ние кога го победуваме светот. Но вели во светот ќе имате маки, овој живот не е совршен и нема да биде се до последниот ден на нашиот живот. Ќе имаме проблеми, ќе имаме предизвици, ќе имаме искушенија. Но Исус Христос е верен и тој ќе биде со нас до последниот ден од нашиот живот. Ово вели во Матеј 28 глава, Евангелие според Матеј 28 глава. Последниот стих, 20 стих вели, јас сум со вас преку сите дни до свршетокот на светот. Колку е прекрасно да имаш толку добар пријател, толку верен пријател, татко, кој што во Библијата го нарекуваме Аба, тато, близок, кој што сепак сака да ни ги даде работите кои што тој ги има, а негово е се. Целиот универзум е негов. Сака да го исполни нашето срце. Сака да ни ги даде тие благослови. Ке на благослови и материјално, и финансиски. Се молам да те благослови финансиски. Да овие празници не ти бидат стрес, да овие празници всушност ти бидат уживање. И се молам за време на овие празници да ти го тргнеш фокусот од сијаличките кои што вештачки трепкаат и да го свртиш твојот фокус кон светлината на светот. Каде што Исус самиот вели, јас сум светлината на светот. Тој е изворот на светлина. Тој е изворот на светлина. И кога ќе осветли Исус во твојот живот, кога ќе засвети во твојот живот, темнината ќе се замине. Нема друг избор. Како што вели Ајнштејн, темнината е отсуство на светлина. Темнината во твојот живот е отсуство на Исус Христос. Бидејќи Исус Христос е светлината на светот. Сега се молам да твоето срце биде отворено
и сакам да ти дадам таа можност, доколку не го познаваш Исус Христос, вечерва да го запознаеш, вечерва да го примиш во твојот живот, да го примиш во твојот дом, во твоето срце и ќе започне една работа во тебе, ќе биде излеан Светиот Дух според неговото ветување, како што беше излеан во мене и во многу други, во апостолите, и се уште се излева врз луѓето кои што ја формуваат црквата, а тоа сме јас и ти. Тоа се луѓето кои што го следат Исус Христос, кои што веруваат во Него, кои што имаат доверба во Исус Христос. О, колку е прекрасно и сладко тоа име, колку е добро тоа име. Тоа име кое што носи радост. Тоа име кое што е силно. Има сила да ги надмине моментите во твојот живот. Доколку сакаш да го предадеш твојот живот на Исус Христос, не чекај. Ако Бог те повикува, не го игнорирај Божиот повик. Можеби нема да имаш друга шанса да го направиш тоа. Можеби денеска е последната шанса да ти го предадеш твојот живот на Исус Христос. Доколку сакаш да го направиш тоа, доколку твоето срце е отворено за тоа, доколку велиш време и немам повеќе начин како да се помогнам на самиот себе си, повтори ги овие зборови од твоето срце директно кон срцето на Бог. Замижи, наведни ја твојата глава и повтори ги овие зборови. Исусе Христе, ми требаш. Ми треба твојот мир. Ми треба твојата радост. Од денеска сакам да те следам. Од денеска ти си Господ на мојот живот. Верувам дека ти умре на крстот. Верувам дека беше погребан и верувам дека на третиот ден ти воскресна. Научи ме како да те следам. Откриве ми од твојот збор Библијата и направи ме твое верно чедо. Во твоето име го молам ова Исус Христос. Амен. Доколку го направи тоа, илјадници ангели на небото моментално се радуваат за тебе. Има радост која што изобилува на небото за тебе, само за една душа. А доколку сте повеќе што го гледате ова видео, уште повеќе, уште е посилна и поголема таа радост. Јас се радувам заедно со тебе. Пиши ми порака. Започнувам 5 курс за основи на верата. Доколку сакаш да навлезеш во основите на верата, пиши ми во порака. Ќе те испратам локација, ќе ти го дадам терминот и ќе заедно како група ќе ги праќаме основите на верата во живо. Доколку сакаш еден на еден може и тоа, доколку сакаш на Zoom може и тоа, возможно е. Но не зависи од мене. И немој да зависиш не ти од мене. Почни да ја читаш Библијата. Почни да го читаш Божиот збор. Бидејќи тука е изворот на вистината. А бидејќи поверува вечерва во Исус Христос, Светиот Дух се спушта врз тебе и тој ќе ти ги покаже патиштата. Но ајде да чекориме заедно. Пиши ми во порака, пиши коментар, сподели го ова видео доколку ти има благословено. И продолжуваме да го чекориме овој живот заедно. Се гледаме во наредно видео. Чао.